Почитувани, внимателно ги следиме протестите на граѓаните, кои го искажуваат нивното незадоволство од работата на извршителите и искрено не загрижува односот на надлежните институции, особено на Министерството за правда и министерката Рената Десковска, бидејќи тие немаат слух за својот обесправен и опљачкан народ и на секој можен начин гледаат да ја избегнат одговорноста или да ја префрлат на некоја друга институција или државен орган. Обесправените и оштетените граѓани, изманипулирани од сите досегашни влади на СДСМ, ДПМНЕ и ДУИ, веќе со децении се измалтретирани од институциите кои треба да им служат и да ја обезбедат нивната благосостојба, а наместо тоа, тие се игнорирани и оставени на милоста и немилоста на извршителите и бирократите. Ве известуваме дека Граѓанско-демократската унија целосно и безрезервно ги поддржува граѓаните кои протестираат против извршителите. Ги охрабруваме нивните намери за остварување на правата и ги поддржуваме нивните барања. Под број 1, целосна ревизија над работата на сите извршители и одговорност на оние кои го прекршиле законот. Под број 2, утврдување на реален и фиктивен долг. Број 3, бришење на камати за предмети кои што спиеле по фиоките. Број 4, враќање на извршителите во судовите во посебни извршни одделенија. Број 5, обештетување на сите граѓани кои што се оштетени од незаконитите дејствија на извршителите. Покрај тоа, ги известуваме сите заинтересирани и оштетени граѓани дека Граѓанско-демократската унија со нејзиниот правен тим ќе овозможи бесплатна правна помош за сите граѓани кои имаат проблеми со незаконити постапки од страна на извршителите на целата територија на Република Македонија. Повеќе информации за оваа активност можете да добиете на нашата електронска пошта или на нашиот телефонски број, кои се објавени на нашата веб страна www.gdu.org.mk. Благодарам.